Дали беса може да биде каменот на стопнување за обезбедување на двотретинско мнозинство? Иако сите помислија дека парламентарното мнозинство е веќе обезбедено, беса бара во уставот да се вметнат незините барања кои во најголем дел се однесуваат на употребата на албанскиот јазик. За сето ова на Пресинг ТВ разговараме со подпредседателот на партијата Кастриот Реджепи. Господине Реджепи, вашата партија испрати барање за уставни измени. Очекувате ли владата да ги прифати и да ги вметне во уставните амандмани кои се во подготовка? Па мислам дека земјата се наоѓа во еден историски момент, значен момент кога сме пристапиле кон промените на уставот што се и поврзани со договорот од Преспа. После првата фаза и усвојување на одлуката за потреба на уставните промени, и премиерот и е фазата повика и е фазата кога треба да се припремат и драфт амандманите. Во тој правец и движењето беса го дава, сака да ја даде неговиот придонес како политичка партија, и затоа вчера поднесовме до предлагачот владата на Република Македонија неколку предлог амандмани кои сакаме да бидат составен текст од предлогот што дојде од владата. Така, тука ги имам барањата испратени од беса, најголем дел се однесуваат нели за барањето албанскиот јазик да стане службен на целата територија. Па еден од амандманите е поврзан и се користење на со албанскиот јазик. Знаеме дека и во минатото за да се регулира ова отворено прашање по долго време, имаше и обид да се усвои закон кој е блокиран со процедурата. И самиот закон тогаш не можеше да се состави во таа форма поради пречката што беше во уставот. Ние сакаме со ова измена да го постигнеме регулирање и затворање на ова прашање за да одиме понатаму да се фокусираме на други значајни прашања за општеството. Така, што конкретно мислите на оваа точка во делот на преамбулата да се врати предлогот кој бил усвоен од подписниците на рамковниот договор каде Македонија е дефинирана како равноправна држава на сите граѓани? Значи се зборува за предлог за преамбула кој бил договорен од четирите политички лидери во при подпишување на рамковниот договор. Не било вметнато. И како предлог влегол во процедура собраницка, но после за време на освојување тоа со интервенција било променато. Таму формулацијата на таа преамбула е покажува зборува за граѓаните на Република Македонија или во случајот за граѓаните на Република Северна Македонија, значи без спомнување на било кој етникум, на некој начин се совпаѓа и со залагањето на поголемата партија од владеачката коалиција за време на изборите и залагањето за граѓански концепт. Значи не поставување на фаворизираната положба на некој од етникумите, туку сите граѓани се равноправни со описот во преамбула, затоа мислиме дека ова е многу прифатливо решение и дека ќе има поддршка, поширока поддршка и од невладниот сектор и од граѓански, од академската фела, од политичките партии, бидејќи значи не се работи за фаворизирање на некој етнику, туку за чисто граѓански концепт на сите граѓани во Република Македонија. Така, ќе им ја расипете ли во тематиката на владата? Без вашите гласови тешко ќе дојдат до потребните 80 пратеници, иако владачкото мнозинство и онака е тенко. Па до сега практика да покажува дека со конструктивната улога на движењето беса во целиот процес, значи од незиното појавување во политичката сцена, таа не делувала за расипување, туку за поправување, за помагање на целиот процес. Ние и овој процес, интегративниот процес, го подржуваме безрезервно. Мислиме дека единствена алтернатива на Македонија е пристапување во НАТО и во ЕУ. И заради тоа сме ги подржували сите иницијативи во процесот, така веруваме дека сите заедно ќе дојдеме во ситуација да биде подршката уште поголема тоа што било. Така да не очекуваме дека ќе дојдеме во ситуација ние да расипеме математика, туку ќе бидеме дел на таа математика фигуративно зборена. Но што доколку не бидат вметнати вашите забелешки? Значи, не сакам да предусирам дека нема да бидат прифатени. Ние долго веруваме дека нашите предлози се квалитетни, се во прилог на промовирање на демократските вредности, кои ги содржат, ги имат и НАТО и ЕУ, кон кои стремиме да се интегрираме, и затоа мислиме дека
ќе има подршка и ќе бидат прифатени. Затоа не сакаме да размислиме и не сме дискутирале за опција што би било доколку не бидат прифатени, бидејќи ние веруваме дека е клима, моментална клима во едно миродобно време, сите заедно да дебатираме околу овие прашања и да ги решиме некои отворени прашања едно за секогаш, и да се фокусираме во економија, во други реформи, образование, засвет, така ната. Сметате дека доколку сега се отвори уставот, треба да се метнат и овие барања? Значи, овие барања и овие амандмани што сме ги ние предложиле се дел од уставот, така да требаше да се дискутират и овие прашања во моментот кој ќе се отвараше уставот. За некој од нив ние сме се залагале, наши програмски предлогување уште по почетокот на основање на партијата. Сега, штом сме во процес на отварање на уставот, мислиме дека е право време да се дебатира, значи ќе има дебата околу 100 дена, сите прашања, во сите инстанции и во пратениците во собранија, политичките партии, цивилниот сектор, академската фела, да се дискутират за овие прашања отворено во и да се постигне една интра- и интеретничка кохезија. Мислиме дека е погоден момент заедно да подобриме квалитетот на живење, квалитетот на документите, квалитетот на уставот, за да чекориме со посигурно кон интеграциите кон НАТО и НЕО. Како гледате на фактот што речи се сите партии на албанците беа се дел од владеачкото мнозинство, иако не сите се дел од власта со своји министри? Па видите, политичките партии требало да делуваат и да поддржуваат проекти според нивната субстанца, или значи која е целта, не да бидат само да делуваат чисто партиски и ако не се дел од владената коалиција да гласа за све амблок против. Во тој случај сега од после изборите 2016 година повеќето од проектите, пакетите биле во правес на реформите кои се потребни за цел на интегрирање на земјата и дел работи кои се поврзани директно со интеграцијата и со договорот, заради тоа во повеќе случаи се биле поддржани и од нас тие проекти, иако сме ние опозиционна партија. Меѓутоа не значи дека би поддржале се бланко или би одбиле се бланко. Така. Овој пат не се случија избори поради изгласувањето на уставните измени, но многу е веројатно заедно со председателските избори да има и парламентарни избори. Би коалицирале ли во некоја идна влада со ВМРО-ДПМН? Сепак за околу избори и околу можни коалиции би дискутирале и разговарале и би земеле став од кој ќе бидат распишани изборите. Во моментот немаме, значи, во хоризонтот некои избори, така да немаме став. Но генерално немате против коалицирање со ВМРО-ДПМН? Значи, нека со ВМР како поединачна партија, туку воопшто коалициите се прават со партии со кои се усогласуваат и има заеднички точки и се прифаќаат взаемните програми. Значи, кога ќе бидат изборите, тогаш не ќе знае, не може да предвидиме која партија во кој стадиум ќе биде и со кои залагања. Така да врсува на тоа ќе бидат извршени разговори. Така, и за крај, што се случува во вашата партија? Поделена е на две крила? Па, кој сте? Вие сте вистинската беса, така? Да, за жал, значи се случи еден процеп, еден дел на помал дел на колеги со кои заедно бевме во партијата се одделија, се одцепија. По моментот сега е при крај судскиот процес, но од почеток и до денешен ден, значи легалноста и легитимноста е подвижението беса со председателот Билека Саме.